20 нови комплети постелнина изработија средношколците од Средното општинско училиште „Димитар Мирашчиев“ за детско одделение при Клиничка болница Штип по повод Светскиот ден на здравјето. Акцијата има за цел да обезбеди поудобни услови за престојот на најмалите пациенти. Учениците во рок од две недели изработија навлаки, перници и постелнина од памучен материјал. Во изработката се вклучија десетина ученици од различни години, кои преку оваа иницијатива упатија благодарност и поддршка до здравствените работници. Средното општинско училиште „Димитар Мирашчиев“ се вклучивме во акција по повод Денот на здравството. Изработивме 20 комплети постелнина за детското одделение, со што сакаме да укажеме чест и задоволство што луѓето во белите мантели се грижат за нашите најмили и ова е една од акциите што ги планираме во нашата болница. Дали за прв пат изработувате ли? Да, ова е прва акција во детското одделение, пошто следните акции се во другите делови. Средношколците велат дека зад оваа донација стои заеднички труд и силна желба да помогнат. Само за две недели со своите вешти раце успеале да допринесат за условите на болницата. Значи, ние учениците изработивме 20 парчиња, 20 комплети од навлаки и перници и постелнини исто така. Ги изработивме во рок од две недели и материјалот е памучен, значи да биде удобен за тие најмалите дечиња. Колку ученици се вклучивте во оваа акција? Па повеќе ученици се вклучивме, сега точна бројка од сите години се вклучивме, околу 10 сигурно имаше. Така да бевме во голем број, сите сакавме да дадеме удел во оваа акција, што ни беше многу драга. Инаку оваа хуманитарна акција е прв ваков ангажман на учениците, но велат дека нема да биде последен. Тие најавуваа дека и во иднина ќе продолжат со слични иницијативи за поддршка на заедницата. Од училиштето посочуваа дека ваквите активности ја развиваат свеста за солидарност кај младите. Воедно испраќаат порака дека малите гестови може да направат голема разлика.